Сакам пред се да се заблагодарам на сите што гласае за Советничката листа на демократи, а исто така за мене, за ваш градоначалник. Многу е важно исто така да се обратам за тие што не излегоа да гласат воопшто на изборите, луѓето кои што беа разочарани, кои што сака на еден начин да му се осветат на големите политички партии кои што владеа 30 години со општина Битола и нивните градоначалници и советници, и се разбира незадоволство тоа што направија пустош, не осиромашија, не понижија, не ги избркаја децата, не ги уништија фамилиите и не ја уништија општина Битола. Но тоа не е начин, затоа што вие што не излеговте, тоа е ваше право, се разбира. Но право исто и обврска на секој граѓанин да излезе и да гласа на овие локални избори. Сигурно јас, мојата препорака и од демократи е многу јасна. Излезете, гласајте масовно, само така ќе ги турниме овие политички структури и нивните кандидати, кои што беа кандидати, во иднина ќе ни бидат уште 4 години, еден од нив градоначалник, во иднина да ги турнеме од власт тие што не уништуваат, само на гласање, и да излезевте и да гласавте за демократи. Друга многу важна работа е, што сите треба да ја знаете, а и ја знаете повеќето овие избори, ние ги сметаме не фер, не демократски и криминални, затоа што државата не не заштити од криминалните политички структури. И сакам во овој момент да му изразам благодарност на сите што гласа за нашата листа и за нашиот градоначалник. Исто така и повикувам сите граѓани кои не излегува на изборите, масовно да излегува да гласа за нашата партија. Само така можеме да оствариме многу добри цели.